Наградата за најдобар полицај за 2023 година град Скопје додели на Сашо Божиновиќ, кој што во проложение во минутите што следат ќе ја сподели својата приказна и ќе ни каже што всушност направил цела измината 2023 година, поради која што е прогласен за најдобар полицајец. Саша, добро утро. Добро утро. За почеток да ве прашам, бидејќи сте прилично млад, имате 29 години ако не се лажам. Што за вас представува оваа награда? Одлуката за моето прогласување за најдобар полициски службеник во градот Скопје за 2023 година представува голема радост и гордост за мене и голем стимул во понатамошната моја работење и кариера во мојата понатамошна кариера во Министерството за внатрешни работи, како и превенирање на криминалитетот поврзан со заканите и ризиците на граѓаните и нивниот имот. Исто така можам да кажам дека исто така представува и стимул за другите колеги кои што работат, што се млади колеги, што сакаат да добијат оваа награда. Исто така е тоа голем стимул за нив за да работат повеќе, да се трудат повеќе, да ете така. Так. Сашо, што сте направивте во 2023 година поради која што сте прогласен за најдобар полициски службеник? И па ние како полициска станица, аеродром од општа надлежност при СВР Скопје се соочуваме со големи ризици во предстојната година, нели 2023, каде што повеќето од ризиците, можам да кажам доста и некои и случаи што случаја ги лоцираме сторителите, ги намалиме, можам да кажам кривичните дела и година имаше доста кривични дела на нашето подрачје, значи на аеродром, можам да кажам само за аеродром, бидејќи таму работам, нели? Имаше многу разбойништва, се појавија тешки кражби од станови, кражби, дрски кражби, каде што дел од нив, можам да кажам 90% ги се реализирани. И јас заедно со моите, можам да нагласам, колегите од полициска станица, без нив не можеме да мора како тимска работа се работи тоа. И так, ние најголема цел ни е да граѓаните да се безбедни и нивниот имот нормално. Тоа е најголема наша цел. Така, е сега колку време сте полициски службеник и како започна всушност вашата полициска приказна? Па 6 години веќе, 6-та година е ова. Па приказната започна уште од млади години. Сонував да бидам полицаец, гледајќи ги другите полициски службеници како работат. И се пријавував на конкурсите неколку пати, мислам дека три пати се пријавив и четвртиот, три пати ме одбива и четвртиот пат ме примија. Четврта среќа. Да, четврта среќа. Упорен бев, бидејќи сакав. И така, се бев една година на обука во Центарот за обука, што е во Идризово. После тоа, бидејќи сум жител на општина Аеродром, ме вработија во таа станица. И така, си работев 5 години, ова е 6-та веќе, влегувам во 6-та и мислам дека успешно работим и така. Така, која е најстресната ситуација во која што сте се нашле до сега како полицаец? Најстресна, има многу, можам да кажам, барем во нашот, ние сме општина со доста жители и се повеќе се населува. И можам да кажам една, да издвојам сада, не дека има многу, беше кога се враќав во својот дом, кон својот дом и забележав едни што се сторители на тешки кражби во станови. Мислам, познати ми се од претходно, ама не бев сигурен и ги видов како излагаат од влезот и бидејќи се работи нели во својот дом може да ти влезат. Таа беше така стресна ситуација, потоа ги следев, со колегите се координираме, ги лоциравме и ги фативме за цел предавање на за понатамошна постапка во затвор и така. Така, никаде пред самиот крај ќе ве прашам со какви се предизвици може да се соочи еден полицаец овде во Македонија? И па со многу ризични предизвици, значи со секакви разни луѓе, значи луѓе што се со криминално досие, значи со луѓе што имаат и некојаш се соочуваме за жал со ментално, како да кажам, тие се луѓе што имаат потреба од ментално лечење и ние мора да ги спроведеме до
таа болница и некојаш и тоа е ризично, зашто тие луѓе се, пример, заболени некоја си причина и ние ги транспортираме заедно со брза помош, зашто они не можат сами, тие се некојаш агресивни и така натака. И тоа е доста ризично. Тие не се криминални, со криминално да си, ама се сепак ризично. Сашо, ви благодарам многу за тоа што споделивте приказната со гледачите на Здраво Македонија. Ви честитам уште еднаш за наградата. Ви благодарам. Да. А Здраво Македонија секогаш тука да ги споделува сите важни информации и сите убави приказни успешни кога станува зборите за луѓето кои што се во првите борбени редови.